Вакцинацијата против сезонски грип ќе почне да се спроведува од првата недела на ноември во центрите за јавно здравје низ државата. Годинава прв пат вакцинацијата ќе биде бесплатна за лица над 65 години со просечна и подпросечна пензија, како и за оние без пензија. За останатите лица кои сакаат да се вакцинираат, во тек е утврдување на износот што ќе треба да го платат, информираат од Министерството за здравство. Обезбедени се вкупно 28.000 дози вакцини за заштита од сезонски грип за 2018-2019 година. Станува збор за четиривалентната најнова вакцина против грип, која заштитува од четири видови инфлуенца и е во производство на француска фармацевтска компанија. Вакцината против грип е незадолжителна и се дава на доброволна база, но препорачана е за хронично болни и возрасни пациенти. Дел од епидемиолозите сметаат дека матичните лекари треба да се вклучат во дел кај постарите пациенти, за да ги насочат каде треба да се имунизираат, со цел да не настанат гужви. Статистиката од изминатите години покажува дека во една сезона во земјава се трошат околу 30.000 вакцини за заштита од грип, приближно иста бројка колку и најавените бесплатни дози.